Две мали хидроцентрали се планираат на река Брегалница во нејзиниот тек во Штип, плус канал, мини брана и рибина стаза. Заради тоа што општината не е во состојба да го финансира овој проект, реализацијата на проектот се планира во партнерство со приватна фирма. Физибилити студијата за овој проект цени дека двете мали хидроцентрали ќе ја подобрат енергетската избалансираност и електричната мрежа во регионот со користење на обновлив извор на енергија. Со комисиска расправа за проектот, Општина Штип ја почна постапката за избор на приватен партнер. Со покренување на постапка за јавно-приватно партнерство, ќе се овозможи на Општина Штип да може да пристапи кон објавување на јавен повик за приватен партнер, со кој што Општина Штип ќе потпише договор и ќе се надеваме дека ќе бидат изградени овие хидроцентрали, со кои што општината ќе има само бенефит, бидејќи инвестицијата ќе биде на приватниот партнер, а целата друга, нели, целиот друг бенефит ќе го добие Општина Штип со изградбата на хидроцентрали, уредување на речното корито, заштитата од поплави и така натаму. Доколку проектот ја добие поддршката на Советот на Општина Штип, ќе се бара партнер кој ќе биде сопственик на хидроцентралите кои ќе ги изгради, ќе има обврска да ги одржува, а на општината ќе исплаќа процент од остварениот приход. Обврска на партнерот е да овозможи нормално функционирање на водотекот и биолошкиот минимум на река Брегалница на просторот околу двете хидроцентрали кои ќе бидат лоцирани непосредно над вливот на Отиња во Брегалница и наспроти автобуската станица во Штип. Времетраењето на договорот кој Општина Штип го нуди на инвеститорот е 35 години од денот на склучување на договорот.